Мислам дека веќе сме во тој влезени длабоко во таа насока, дека луѓето реагираат. И ова што се случува и во Влае, и Лисиче, е гласот на луѓето. Чи се борат во, или, во котлина, Струмичка котлина, луѓето се борат. А овие утре ќе одговараат пред луѓето, што направила и како направила. Се, тоа е нашата надеж.